Драги гледачи, вие сте на вистинското место, телевизија КМ, емисија приказни од Гостивар. Секогаш со големо задоволство промовираме убави и позитивни нешта од нашиот град. Така ќе биде и овој пат, а се разбира дека силата и промените ги носат младите. Во оваа емисија ќе промовираме и ќе разговараме со млади гостиварци кои што во срцето и во душата ја имаат музиката. Сакаме да покажеме што е најубавото од Гостивар. Најпрво разговараме со Теодора Матеска, која што има 17 години, ученичка е во гимназијата во Гостивар. Многу ја сака музиката, многу убаво пее, свири на пијано, има настапи на манифестации на настани, а неодамна промовираше и прва авторска песна заедно со уште еден млад гостиварец. Добре ни дојде во емисијата. Добро ве најдов. Како се чувствуваш, Теодор? Како и секогаш без трема. Тремата не е потребна, освен што се занимаваш со музика, ја сакаш музиката, ти исто така и Да. глумиш, си била на сцена и си имала многу настапи досега. Така е. Би те запрашала најпрви како и од кога почна твојата љубов да се развива кон музиката и кон пеењето. Имаш навистина ангелски глас. Ви благодарам. Најпрво, љубовта кон музиката кај мене уште од мали нозе се појави. И како малечка сум сакала многу да пеам, да рецитирам песнички. Велат моите дека јас сум била дете без трема и дека во секој момент сум можела да изинтерпретирам нешто што ми иде на ум. Конкретно на 5 годишна возраст првпат пројавив желба да свирам инструмент и тоа не беше пијано, туку тоа беше виолина, но сепак така татко ми настојуваше да свирам пијано, велејќи ми дека сум имала таков изглед како пијанистка, сум имала тенки убави прсти, па веќе за мојот 6-ти роден ден јас првпат добив пијано како подарок. И така продолжив да се надоградувам во тоа. Посетуваш и основно музичко училиште, го имаме овде во Гостивар. Кажи ни како беше искуството да се учи таму и што се научивте? Затоа што сепак се работи за едно, да го наречеме, професионално образување, да се учи сам дома. Да се надоврзам веќе од второ оделение. Јас се запишав во основното музичко училиште Енверстафај, кое што успешно го завршив пред скоро 2 години. Исто така, навистина, таму имав преубаво искуство, имав преубави моменти. Овој момент би сакала да го искористам да ги поздравам моите драги професори од музичкото училиште. Тоа се Бобан Богдановски и Борче Наумчески, и благодарение на нив јас сум тоа што сум сега, односно тие многу ми помогна да се градам во музичката кариера и нормално да научам за музиката. Паралелно со училиштето, како што ги учев буквите, бројките, во музичкото учев ноти, учев да свирам пијано и така се надоградував со текот на годините. Исто така сум имала преголемо искуство таму, сум учествувала на многу настапи по повод патрониот празник на самото училиште. Покрај тоа имавме јавни часови кои што се одржува на секои 3 месеци, каде што пред нашите родители ги покажувавме нашите способности. Покрај тоа искуство имав искуство вон музичкото училиште, односно сум учествувала на настапи кои што биле организирани од моето училиште, од Гоце Делчев, и настапи приватни организирани од самата општина. Дали можеш да се потсетиш кога првпат застана на сцена, да го наречеме сцена без разлика на кое место било и по кој повод, и какви биле твоите чувства тогаш затоа што си била мало дете? Првпат застанав на сцена кога бев второ оделение. Уствари, кога почнав во музичко училиште, јас така го сватив тоа како сцена, ама настап пред публика. Настап пред публика. И тогаш за прв пат ја почувствував тремата и памтам дека сгрешив
Музиката, мислам песната ја испогрешив пред родителите и малце потоа кога отидов дома бев разочарана од себе си, ама после тој настап некако се оградив од тремата. Мислам престана веќе да имам трема и бев многу слободна пред луѓе и таков е и мојот карактер. Јас секогаш сум дружелюбива, сакам да комуницирам. Немам трема да направам да остварам комуникација со луѓе. Somebody said you got a new friend, and that she loves you better than I can. There's a big black sky over my town. I know where you at, I bet she's around. Yeah, I know it's too bad, but I've just got to see for myself. I'm in the corner watching you kiss her. Oh no, and I'm right over here. Why can't you see me? Oh no, and I'm giving it my all, but I'm not the girl you take it home. Oh no, I keep dancing on my own. I just wanna dance all night. I'm all messed up, I'm so out of line. Skittles and broken bottles, I'm spinning around in circles. I'm in the corner watching you kiss her. Oh no, and I'm right over here. Why can't you see me? Oh no, and I'm giving it my all, but I'm not the girl you take it home. Oh no, I keep dancing on my own. Oh no, I keep dancing on my own. So far away, but still so near. The lights go on and the music dies, but you don't see me standing here. I just came to say goodbye. I'm in the corner watching you kiss her. Oh no, and I'm giving it my all, but I'm not the girl you take it home. Oh no, I keep dancing on my own. Како понатаму се надоградуваше, како денес вежбаш? Сега си веќе вежбаш во однос на пеењето, На пеењето и на свирењето. музиката, да, затоа што си во гимназија ученичка, не си насочена кон музиката досега, Да. понатаму. Што сега правиш за да бидеш подобра и поуспешна? За да се надоградам, најчесто користам интернет видеа, односно се служам со интернетот, бидејќи нели таму сега ни е се достапно, па користам YouTube туторијали кои што ми помагаат да си се надоградам по моите пејачки способности, исто така и со свирењето. Нели за да бидеш успешен, мораш да бидеш упорен, да бидеш да одвоиш време за она што го сакаш. Јас на пример кога учам нешто ново, дали е тоа песна, дали е за свирење,
Сакам да бидам сама во мојата соба претежно, бидејќи само така сум најфокусирана спрема она што го правам, најкреативна, а и често ми се случува во доцните часови кај мене да се појави инспирација, што тоа на моите и на луѓето околу мене смета, ама сепак имаат толеранција спрема она што го правам. Неодамна промовиравте авторска песна со уште еден млад гостиварец, би сакала нешто повеќе околу тоа да ни кажеш, во смисла како дојде до соработка и како ја создававте и како се дојде до крајниот производ кој што ќе имаме можност да го емитуваме и во емисијата. Пред се ви благодарам што ќе емитувате нашата песна во оваа емисија. Инаку оваа соработка испадна сосем спонтано. Значи беше по иницијатива и предлог на Љубе Цветковски, кој што ми предложи да имаме заедничка песна, односно да направиме еден дует. Потоа заедно со членовите на групата, на рап групата 12 ме поканија во нивното студио Under the Sun, каде и настана самата соработка. Тука ја пишувавме песната со Љубе. Продукцијата беше извршена од страна на Александар Ѓурчиновски и на Бојан Михајловски. И така, мислам, излезе крајниот продукт. Покрај тоа, јас и Љубе се надеваме дека ќе имаме цврста соработка понатака. Имаме и многу други дела, не само ова. Работиме и на повеќе песни. И се надеваме и имаме желба понатака некои од нашите дела да го прикажеме со видеозапис. Ако ме сакаш, биди до мене, кога и да ти требам јас. Помисли на нас, излечи рана, кога сум сама јас патам. Гласот твој го слушам, ми прави бура. Јас се будам и твоја фигура. Ме носиш као ветер, со мене играш нефер. Градов е тажен кога не си ти до мене. Патов знам е тежок, но јас пак сум среќен. Веќе не е исто сеа, работам на себе. По погледот ти гледам се што сонува со мене. Се плашам зашто љубовта полека ми вене. Не би сакал да те повредам, извини бебе. Признавам ми требаш, но сега не е време. Ако ме сакаш, побарај ме веднаш. Не можам против чувства јас. Помисли на нас, врати не назад. Оваа ноќ сум сама. Ако ме сакаш, побарај ме веднаш. Не можам против чувства јас. Помисли на нас, врати не назад. Оваа ноќ сум сама. Ако ме сакаш, биди до мене, кога и да ти требам јас. Помисли на нас, излечи рана, кога сум сама јас патам. Гласот твој го слушам, ми прави бура. Јас се будам и твоја фигура. Сите што биле вклучени во изработката и реализацијата на таа песна сте млади луѓе. Да. Што сакате да пренесете преку музиката, преку текстот, начинот на интерпретација и целиот производ што го понудивте и го промовирате пред публиката? Која порака како млади луѓе сакате да ја пренесете? Нашата песна беше во R&B или во хип-хоп стил и пораката на самата песна кон младите е да се верува во љубовта. Убава порака. Секој човек, творец, без оглед дали е млад, дали е постар и во која уметност се наоѓа, му треба инспирација, сака да се инспирира од некаде. Каква музика ти слушаш, имаш ли некои идоли и што најмногу те инспирира кога твориш и кога пееш? Секако дека имам инспирација. Имам и своји омилени пејачи и пејачки. Меѓу оние кои што се од светската естрада би ги одвоила The Weeknd,
Ријана, Сија, Тейлор Свифт. Значи, не само што вела дека личам на неа, јас на вистина се угледувам на незината кариера и би сакала понатаму да успеам како нези. Таа е мојата најголема инспирација во овој момент. А ако би требала да одвојам и од македонската естрада, тука би ги споменала Тамара Тодевска, Каролина Гочева, Елена Ристевска и секако Ружица Реа, нашата сограѓанка. Да, од Гостивар. Guess it's true, I'm not good at a one night stand, but I still need love cause I'm just a man. These nights never seem to go by plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. If this ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? It's not a good look, get some self-control. Deep down I know this never works. You could lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. If this ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, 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 won't you stay with me? Cause you're all I need. If this ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. If this ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Ајде сега малку да зборуваме за актерството. Веќе споменавме во најавата дека си учествувала, си била дел од многу театарски представи кои што сме имале прилика да ги гледаме овде во Гостивар. Кажи ни како започна сето тоа, како се одвиваше и каде се имаш играно во кои представи, какви улоги? Со актерството почнав да се занимавам на 8 години. Една година после откако се запишав на музичко. И сум учествувала досега во 6 или 7, тоест 6 представи. Меѓу кои првата е една представа која што е сплет од бајки и се викаше Една новогодишна ноќ. Тука имав улогата на Дороти од Волшебникот од Оз. Понатака во Царот Лав јас имав улога на Добра Самовила, односно имав улога на наратор во таа представа. Во представата Чорбаджи Теодос играв улогата на помошничката во куќата, односно на Наца. Во Сомнително лице, всушност играв самото сомнително лице, односно ликот Џока. Во представата Перен мозок ја играв чистачката Петкана или рецепционерка. Додека пак во последната представа или Бенг Бенг и мртов си имав 3 улоги и тоа имав улога на психотерапевт, улога на судија и улога на внатрешниот глас на главниот лик Џош. Кога сум на сцена, односно се трудам
најверодостојно да ја изинтерпретирам, односно да ја представам мојата улога пред публиката и исто така јас се трудам и секогаш се трудев да најдам време за она што го сакам покрај музиката, а тоа е актерството. Ќе продолжиш да се занимаваш со актерство или ќе се насочиш само кон музиката? Тоа е многу тешко прашање за мене. Сега во моментов не сум активна со театарот, но искрено не би сакала сега да одберам. Јас не сакам да го заборавам актерството и додека можам ќе се трудам да го негувам тоа, но пред се во овој момент музиката ми е приоритет. И на самиот крај од разговорот би те запрашала каде се гледаш себе си во иднина. Теодора Матеска од Гостивар после 10-15 години се гледа себе си на... Пред се имам особено желба да студирам на медицински факултет, бидејќи покрај музиката секогаш медицината ме привлекувала и чувствувам дека мојот карактер се темели на желбата да им помагам на луѓето, а тоа најмногу може да се покаже со медицината, односно медицината е едно поле каде што хуманоста може да се истакне, а исто така секако дека сакам и да се надоградувам и во музиката, имам желби во поглед на музиката, а најголем од нив ми е да направам што повеќе своји авторски дела, кои што кај публиката ќе остават добар впечаток и секако паралелно со медицината сакам да си ја градам својата музичка кариера. Теодора, ние ти посакуваме многу успех, твоите желби да ти се исполнат и се разбира ние ќе бидеме тука да ги регистрираме, да ги представуваме пред публиката. Ви благодарам многу. Не постои дилема дека Гостивар има млади, надежни музички таленти, кои максимално се даваат на полето на музиката, со желба еден ден да станат успешни на светската сцена. Емисијата ја продолжуваме со представување на уште еден гостиварец, влюбен во гитарата од мали нозе, кога имал само 8 години. Се вика Висар Зибери и е ученик во 2 година во средното медицинско училиште. Секој слободен момент од своето време го користи да свири. Како гитарист во самостојни настапи или со други музичари, учествувал на манифестации во родниот град, Тетово, Кичево и во Скопје. Најпрво го слушаме со изведба на Sweet Child of Mine, голем хит на Guns N' Roses.
Висар вели дека најмногу ужива да слуша поп, рок, хеви метал и блус музика. Кога ја зема гитарата во рака, се чувствува среќен и исполнет. Освен што свири и убаво пее. Во тоа, драги гледачи, ќе се уверите и самите преку следната песна Wish You Were Here на легендарните Pink Floyd. Представувањето на Висар го заокружуваме со изведба која сигурно нема да ве остави рамнодушни. Го сака и практикува класичниот пристап на свирење гитара, а како тоа звучи, ќе ни покаже со обработка на насловната тема од култниот филм Кум.
посветена на промоција и промовирање на младите таленти музички од Гостивар, ја продолжуваме со разговор со Емил Ејупи, студент на Музичката академија во Штип, има 19 години, свири хармоника и бас гитара. Емил, добре ни дојде во емисијата. Добро ве најдов. Разговорот со тебе ќе го започнеме со прашањето како и кога се роди љубовта кон музиката. Па љубовта кон музиката се роди уште како мал. Татко ми е хармоникаш, така да бев цело време обкружен со музика. Својот прв инструмент го добив на 3 години, тоа беше хармоника. Потоа се запишав во нижото музичко училиште во Енвер Сафај тука во Гостивар. Исто така сум член на културно-уметничкото друштво Гакут браќа Џиновски. После тоа се запишав во средното музичко училиште. Во средното музичко училиште исто така изучуваше хармоника. Значи зборуваме за средното музичко во Тетово. Да. Какво беше тоа искуство за тебе? Па доста добро беше. Научив многу ствари, доста искуство. Одеме на многу надпревари, концерти свиреме како денот на млади хармоникаши, новогодишни концерти. Доста искуство. Тешко ли е да се совлада хармониката како инструмент? Доста тежок ако се навлезе подетално попрофесионално да се изучува, е доста тежок инструмент. Колку треба да се вежба, например, колку треба да се вложи себе си за да постигнеш некое добро ниво? Јас вежбав 4 до 5 сати дневно, сигурно вежбав. Понатаму ја одбра музиката да биде твој животен пат професионално. Да. Сега си веќе студент на Музичката академија во Штип. Меѓутоа, од хармоника се префрли на бас гитара. Како се одвиваат таму часовите, што изучуваш? Да, па се префалив бас гитара. Бас гитара свирам година и пол. Часовите се одвиваат онлайн, нели поради пандемијата. Свирам година и пол бас гитара. Доста е потешко да онлайн, нели имаме како инструмент, јас сум на джез бас. Доста е потешко како инструмент, пошто имаме индивидуална настава и солфеж, пошто нели треба да се пее, имаме диктати, слушање, акорди и се тоа оди малце потешко, но се трудиме да го извлечеме нели максимум. А зошто одбра токму бас гитара да студираш? Па некако повише се пронајде во тој инструмент. Веројатно и слушаш таква музика, джез музика, сега би те запрашала во која музика најмногу уживаш и дали имаш некои омилени изведувачи, музичари, можеби некој идол во музиката? Па да, како што кажав, джез академија студирам и доста сум навлезен во таа музика и детално ја анализирам. Иначе слушам и рок, фанк, посебно джез фјужн. Омилени артисти: Виктор Вутен, Джако Пасториус, Маркус Милер, Херби Хенкок, Чик Кореа и така.
Кои се советите кои што ги добиваш и кои што ти се највпечатливи и најмногу ти остануваат во сеќавање од своите професии? Па да, пред се да вежбаме и да не се откажуваме од тоа што го сакаме, пошто нели и джез како музика не е толку застапена кај нас и не се слуша толку многу. Така да најдобриот совет е да не се откажуваме од тоа што го сакаме. Како ученик во средно музичко, си учествувал, си имал настапи на манифестации и на настани. Какво ти е чувството кога излегуваш да го покажеш тоа што си го научил и оно што го чувствуваш од себе си во музиката пред публика? Па доста чудно чувство и не може да се осети на друг начин, освен кога си пред концерт и моментот пред да излезеш. После тоа не може да се објасни со зборови тоа чувство, многу е. Само треба да се почувствува. Да. Така. И каде се гледаш, Емил, себе си во иднина? Кои се твоите планови, да речеме, не знам, за 10 години? Па пред се да завршам факултет и да се изградам како музичар. После тоа нели знаеме кои се можностите тука кај нас за како еден уметник. Па ќе видим. Се надевам дека ќе се исплати трудот што го имам вложено во сето тоа. Ние ти посакуваме многу успех во текот на емисијата и во текот на разговорот, нели гледавме и ќе видиме уште нешто од тебе како свириш. Ти благодарам за гостувањето. Се надевам дека ќе се гледаме повторно за нови убави работи. Почитувани гледачи, вам ви благодариме на вниманието. Останете и понатаму со нашата програма. Thank you.